Ако на нешто многу се радувавме и аплаудиравме изминатата 2017 година, тоа беше едно од најзначајните културни установи кај нас, изнедувајќи секако со новитети, со примери, со се она што се случи впрочем и на сцената на македонската опера и балет. Успешната соработка и таа тесна, убава папочна врца која што некако ја создадовме изминатата година, се уште продолжува да струи и ова. Меѓутоа, ќе дадеме акцент овој пат на... Така е, да. Треба да ви најавиме нешто што ќе се случува оваа недела во 12 часот. Станува збор за балетската представа Снежана и седумте џуџиња, но овој пат еден новитет во носичката улога ќе ја видиме младата и талентирана балерина Стефанија Гаштарска. Добро утро и за тебе и многу ни е чест што денеска си заедно со нас. Тука се разбира и професор Дафина Даниловска и првата дама на балетот на МОП, госпоѓа Олга Панго. Добро утро. Се надам дека ќе си имаме убав разговор, имаме многу убав повод. Стефи, периодов си на зимски распуст, како што се вели, со оглед на тоа што си нели студентка на најпрестижната балетска академија во Москва. Ке ни раскажеш малку повеќе за престојот таму? Па да, тоа беше мојот најголем сон, што кога бев мала и школата го гледав само на YouTube и мечтав да бидам таму. Но еве сега сум таму, сонот ми се оствари и многу сум среќна поради тоа. Што значи еве да се биде секојдневно на ние споменавме утринава дека Русија е можеби лулка на за на балетот. Дефинитивно. Да. Знаеки што се таму се создава, што се таму се креира, какво е чувството секојдневно, веројатно со голем Милан. Да, одиш па да бидам искрена, се уште не ми се верува дека сум таму. Дури кога имам проби, кога имам часови, ќе погледнам околу себе, ќе кажам, наистина ли сум тука? Уште не сум свесна преди тоа. Супер, посакуваме многу успеси. За прв пат си во, односно, ќе бидеш во носичката улога на Снежана и седумте џуџиња. Изминатиот период или впрочем твојот зимски распуст, ти го поминуваш во проби. Во креација на улогата, подготовка на улогата. Да. Што е она што ќе не очекува во недела? Па да, веќе две недели се спремам за оваа представа, кога се вратив нели од Москва со мојата професорка Дафина и Марија Јосифовска, која што исто така играла оваа улога. Многу сум ја благодарна за тоа што го одвојуваат своето време. Па Снежана е за мене голем предизвик, затоа што има доста за танцување, цели два чина се, а исто и доста за глумење. А еден најпрепознатливите карактери воопшто по медиумите. Исто така сакам да се заблагодарам на дирекцијата на МОП што ми ја пружи оваа шанса и што веруваат во мене. Стефанија, не ти е прва главна улога, ако не се лажам, така си имала неколку до сега. Да, имам играно мала Маша во представата во Кршечка на 12 години. Маша Медвед? Тоа е тоа? Не е добро да не се збуниме. Дека со Ру сепак ги поврзам веднаш работите. Меѓутоа исто голема улога. Да, во Рево Кршечка имам играно и во други представи, но ова ми е првата, мислам, главна улога за листичка. Дафина, каква е соработката? Вие со години се познавате со... Јас со години ја познавам, меѓутоа последните години имав можност поинтензивно да ја запознавам. Едноставно можам да кажам, задоволството да се работи со тете, како што е Стефанија, е огромно. Педантност, дисциплина, ама, карактер како што треба на сина. Една таква љубов и посветеност кон професијата. Може веднаш да направите скен. Дисциплина, да, безпрекорена дисциплина. И кога едноставно еден човек има сите тие карактеристики кај себе, задоволството да работиш што таков човек е огромно, што едноставно имате повратно. Како не? А тоа е и за вам лична сатисфакција кога знаете дека... Кога знаете дека сето тоа што се случува во салата има ефект на сцена, уште поголемо тоа што е во сала. Имаме и некои видеа, па ќе замолам од режија да не ги пуштат, чисто нашите гледачи да добијат и појасна перцепција, слика и или визуелно уживање, што би рекол Марко, за што тоа Стефи прави на сцената. Олга, со оглед на тоа што ова не е нова представа во МОП, како дојдовте на идеја за соработка со Стефани и ете таа да биде новата носачка улога? Стефи е едно екстраординарно дете и јас многу се радувам што, ете, како да кажам, во Македонија се роди едно такво дете со една огромна перспектива и беше поканета, нели, и стипендирана да учи во една најголемите академии во светот за класичен балет. Јас сум на вистина поласкана што го имаме детето и што се уште можеме да одржиме нели релација со неа и што ќе треба цел живот да одржиме затоа што таа на вистина има звездена кариера. Едноставно, сметам дека за нејзината возраст
и за нејзиниот дел на развој сега во балетската уметност. Она дека... е нејзино еволуирање и професионално. Така е, дека Снежана многу ќе допринесе, тоа е прва улога. Прва поголема улога, да речам, за Стефи од двачина, каде што треба нели да се држи концентрација, техника, глума цело време. И тоа е како еден подстрек, да кажам, за нејзината работа и за сето она што Стефи го поседува и го има. Јас, со Господ напред, нели, ќе видиме како се одвиваат работите. Сметам дека Стефи секоја година на зимскиот распуст треба да добива по една секогаш поголема улога, чекор понапред и чекор понапред. За да се забележат квалитетите на нејзината. Да. И јас мислам дека македонската публика ќе ужива во нејзината интерпретација, бидејќи таа е дете, меѓутоа, навистина, со зрелоста што има и капацитетот што го има, прави многу. Стефи, ти си на зимски распуст, ама зимскиот распуст не го користиш за одмор, туку напротив, за професионална работа. Претпоставувам тоа воопшто не е никаков проблем за тебе. Воопшто, со љубов го работам ова, така да. Што те очекува кога ќе се вратиш во Москва? Па, како Москва... Каква е програмата ти до крајот на школската година? Па да, имам доста испити на крај на година. Во јуни школски испити, а исто и нели, балет. Се спремам за надпревар Арабеска, што ќе се одржи во април. Исто бев пред две години на овој надпревар и добив диплома. Браво. Да, така да има работа кога ќе се вратам. Што значи да си студент во најпосекуваната балетска академија во Болшево? Кој знае колку импонира се тоа? Ова остварување на мојот најголем сон, така да. Како изгледа секојдневието таму? Искрено ме интересира. Искрено... Фотографиите не е да доловуваат целостната магија. Да. По цел ден во сала. Класичен. Цел ден си со уметници, со уживање. Да. Пријатели од целиот свет, што е исто. Друг ментален склоп. Да. Дафина, дали е тешко да се препознае оној надпросечен талент кој што го имаат дел од луѓето кај нас? Еден таков пример е конкретно и Стефи, со оглед на тоа што нели сте работеле со неа, а и нели сте дел од македонската опера и балет. Што значи за вас како педагог работата со такви деца и кој е можеби најважниот совет кој што им го давате за да може успешно да се пробијат или да започнат достојна кариера? Знаете што, да се препознае талент како Стефи, мислам дека и вие ќе препознаете. Тоа мислам тоа е екстра вонсериски според за мене талент. Зашто едноставно тоа што она го носи плени на сцената, тоа едноставно не поминува незабележано дури грациозност до најголема мера дефинитивно. До бескрај точно. Задоволството за мене, кажав и претходно, е преголемо. Бенефитетот и ја што го носам од целата таа соработка исто е голем, заради тоа што да се работи со ученик како што е Стефи е голема редкост, верувајте. И мислам дека секој посакува да работи со неа, затоа што таа за мене представува единство на се она што една личност ја прави комплетна. Не зборувам само значи за професијата, зборувам општо, кога еден човек е комплетен. Мора да имаш човечност, точно, но... Да. И едноставно, онако кој излезе на сцена, сите тие нејзини атрибути, сите тие нејзини квалитети што ги има се гледа и како човек што ги носи, не само како уметник. Залудно е според мене денес некако во овој 21 век луѓето треба да бидат сериозни и добри мотиватори во својата професија. Точно, да. Баш како што споменавте и не само како професионалец, ако го нема половина тоа. Точно, значи што го носи во срцето. Да, треба комплетни да бидат во така, секој поглед. Јас сметам дека она е комплетна и затоа задоволството да се работи со неа е огромно. She is gorgeous. Да. И тоа е советот од твари, дека сите треба да бидат комплетни, дека не се гледа само она што ние ќе го презентираме на сцена. Така се носи е. Духот, се се носи талентот, се носи предиспозициите, се носат. Едноставно гледачот каши на што ќе застане, треба да ги види сите тие работи. Како не? Треба да те види каков човек си и колку си талентиран. Ако не за тоа се гледа. Кој е најголемиот критичар? Дали е тоа мама? Со оглед на тоа што веројатно ги наследуваш незините стапки? Да, дефинитивно мајка ми, затоа што и она е балерина. И уште од кога бев мала, така и почнав со балет. Она ме носеше на сите балетски проби, представи, таа музика, прекрасни костими, мема гепса и така и почнав. Имате направено батл нешто? Надпревар некој меѓу себе? Никако. Чекаме некогаш да документирате тоа да видиме. Ви било интересно. Да. Одлично. Со оглед на тоа дека си навистина во една фасцинантна културна установа, односно во академија која што
секој би посакал да биде, меѓутоа изминатите години сигурно ги имаш и признанијата, едни од најдрагите кои што би можела да ги истакнеш. Да, па сум се натпреварувала на доста балетски натпревари во Романија, исто во Италија, во Америка. Но мислам дека наградата што дипломата што најмногу ми значи е од Перм, арабеск натпреварот. Затоа што тоа е навистина сериозен натпревар, многу професионален, организиран до перфекција. И сум навистина горда на тоа. Што бара тој натпревар конкретно, Стефи? Па бараш пет класични варијации и една модерна, што е доста работа. Но јас сум многу задоволна како се представив. Одлично. Олга, кои се новитетите кои што балетската куќа ќе ги донесе во оваа нова 2018 година? Имаме доста пикантерии оваа година. Се надевам дека Министерството за култура ќе одговори позитивно, нели, за да можеме сето тоа да го да реализирате, да. Во април се надевам на една многу интересна и добра премиера. Значи тоа е Liber Tango на музика на Пјацола. Ќе го работи кореограф од Италија, Сабрина Боско. И очекувам голем успех од таа представа со оглед на тоа што музиката е многу приемчива и е блиска, да кажам, до обичниот граѓанин. Потоа не очекува голем гала концерт во мај месец во склопот на мајските оперски вечери, да. Целиот репертоар што го имаме, мислам, во меѓувреме, сега имаме обнова на Орево Кршачка, тоа е многу битен момент. Едва и чекам да го гледам, едва Орево и чекам. Орево Кршачка ја играме за прв пат после 18 години со не е мала работа. Оркестар. Не, со оркестар, ние секоја година ја играме, меѓутоа на лента. Од премиерата 2000-та година, ова од кога играв ја... Ова Лайф ексклузив, тачно. Нашиот оркестар конечно ќе ја засвири Орево Кршачка и мислам дека ќе биде навистина тоа гала јубо, затоа што тоа е стварно прекрасна музика на Чајковски, можеби од неговата трилогија, можеби и најубавата музика е Орево Кршачка, најсложината секако за свирење и за нас, за изведба, за играње. Меѓутоа сепак е голема работа. И понатаму нели не очекува Жизела, Клеопатра, модерни ве пристави, Самсон и Далила, Триптих, како што реков, Балицкиов гала концерт што треба да го правиме. И понатаму од септември треба да работиме повторно нова премиера, тоа е Роме и Јулија, што ќе ја работи Валентина Турку. Значи многу планови. Значи дека чести гостување. Да. Да. Дека ќе добиете и потребната поддршка, знаете дека како што спомена Марко, отворени сме за промоција и на секогаш со вас, мене ми е задоволство да гостувам. А голема благодарност е навистина од нашите гледачи кои што ете, имате чест и привилегија никош да си ги изнадите со билети преку нас, така што благодариме за оваа година кој што ќе ни понудите одличен репортар. Стефи, да те гледаме на најголемите сцени како и досега, нека не запира ова твое големо срце, како и секогаш дај го на сцена и понатаму. Ова за тебе ќе биде на некој начин и премиера, така? Токму оваа улога. Не верувам и не се сомневам дека нема да си го покажеш духот, како што спомена и твоите пријатели утро. Само пред да ти испратиме, би сакала да ни раскажеш како е да си игра во Кремлин. Прекрасно. Навистина. Соглед на тоа што и тоа е еден од многуте сонови прекрасно, на многумина, да. А ти тоа го живееш. Прекрасно, да. Јас учество во представата Бајадерка. Тоа не беше школска представа, туку представа што одеше на нели редовниот репертоар. Да. Прекрасно е чувството, навистина. Не се опишува. Браво. Одлично. Да. Супер, Стефи. Ти благодариме многу за гостувањето денеска. Посакуваме овој дух кој што го имаш. Никогаш да не исчезне. Никогаш. Верувам дека нема да исчезне, но многу повеќе луѓето и во Македонија и во светот да дознаат за твојата приказна и за твојата звезда која што спомена Дафина ја имаш и ја носиш. Се надевам дека навистина ќе пишуваат и светските медиуми за тебе и ќе ни биде задоволство да не посетиш на некој следен зимски распуст. Супер. Олга Дафина, благодарна си до вас за денешното утринско гостување, па да се споделиме убавата енергија. Добро утро, почнува утринска алтернатива во рамките на утринска на Теома. Денешни гости ќе ми бидат членовите на бендот Freak Unique. Ова е Христијан, исто така и до него е Христијан. Кои членови фалат? Па фалат двајцата гитаристи, значи Панде и Роки. Фали басистот Иван Вртев и тапанарот Сики. Како што најавивме предходно, овие членови имаат испитна сесија и моментално полагаат, им пожелуваме среќа.
А да ја прашам, дечки, се викате Freak Unique. Дали сите сме ние уникатни фрикови на некој начин или дел од нас сме само дека повеќето од нас се стремат кон таа да се држат кон таа линија на нормалата? Што мислите? Па добро, пред се ние во бендот се разликуваме многу еден од друг. Значи секој си е различен фрик на свој начин, од фарбање на коса до облакање, различно све имиџот си зависи од тоа. Така да тоа е одговорот на моето прашање. Јасно. А како почна вашата приказна? Како се споивте? Како ние тој кога спремавме емисијата каже твоје мислење беше дека тоа било судбина. Можеш ли повеќе да ни кажеш? Па да, тоа беше многу случајно. Излезе конкурс за Пиволент, млади бендови да свират на некои од околните стејџови. Требаше да се конкурира со некоја авторска песна. Пратив своја авторска композиција, немав тогаш бенд, излажав дека имам бенд, дека сме толку и толку членови, лупнав некои имиња. И не примија. Не рекува, можете да свирите, супер, сте дечки, браво. Ке настапувате на тој и тој ден. Ја немав бенд, му се јавив на Иван Вртев, нашиот басист, тој собра уште неколку други луѓе. Ги направивме аранжманите на песните кои што ги свиравме подоа на Пиволент. Колку време постоите? Па, една и пол година. Една и пол година. Тоа е солидно време за еден млад бенд како вас. Кажете ми, како иде процесот на свирење? Каде правите проби? Дали се забавувате или чисто кога ќе влезете во самата гаража имате некоја мотивација и некоја дисциплина? Сега седнуваме, работиме или буквално си доаѓате чисто ради дружењето, чисто да си джемате и од тоа джемање после да искочи музика? Така, значи пробите ги правиме кај Тапанарот во подрум, кај Сики во подрум. Значи ние пред се доаѓаме да твориме, да правиме нешто ново, да правиме нови мелодии, да пишуваме нови текстови, а со самото тоа доаѓа и забавата. Така. Да. Христијан, ти си нивниот најголем соработник, човекот што може би највеќе им помага да се остварат како бенд преку нивните синглови, спотови и слично. Како дојде вашата соработка? Како се сближивте вие? Па прво се сеќавам, така сме се родиле, може би тоа било и судбина, како што кажа Христијан. Со него се знам од такаво мало, сме биле другари, како фамилија, така сме продолжиле и во бендот, фамилиарно. Се почитуваме, се сакаме меѓусебно и он ме запозна со останатите членови од бендот. А која е твојата улога во бендот? Мојата улога е... Што поточно правиш ти? Поточно, брейнстормот. Јасно. Нели, се што е потребно за опрема, за камера, за снимање на музиката како инженер, нели, главен соработник. Главен соработник во било кој. Да. И да, мислам дека тоа е најголема не само должност, туку јас тоа сакам да го правам, и сакам да ви помогнам и се чувствувам јас среќен и задоволен и тоа ми крира најголема задоволност да сум со нив. Тоа треба секој бенд да има такви луѓе што ќе им помагаат, мислам дека браво, секоја чест. Да те прашам, кој ви се како бенд најголеми музички влијанија? Што црпите највеќе? Па музиката во главно од светските Pink Floyd. Тие ни се на поголемиот дел од бендот омилени. Кој те омилен албум? Dark Side of the Moon и The Wall. Аха, јасно. Да, дефинитивно. А ги имаш случано со Сид Берет првите албуми? Која што се саке делик? Да, во 50-тите години. Од прилика. Да, да, да. А други бендови некои? Или може би од македонската алтернативна сцена? Епа, влијање на текстовите најмногу нимаат извршено Архангел, Мизар тие. Јасно, супер. Од нив црпиме. Интересно, имав нешто да ја прашам, а тоа ќе биде која е вашата најлуда анекдота со бендот, најлуда случка што ви се случила? Ги имаме премногу. Да, има премногу. Па се. Тоа што е за на телевизија. Дали? Па добро, еве, значи ние имавме прилика да свириме на Лузерфест, тоа е фестивал кој спаѓа под Таксирад и исто имаше конкурс на млади бендови да пратат свој демо материјал. Ако се добри ќе ги одберат, ако не се добри, нели, чао, пријатно. И имаше еден бенд кој што не беше одбран. Ама многу ни збореа дека сме лоши, ни пишуваа на Facebook, за ништо не бе бива, како сте можеле вие да дојдете на тој фестивал. Аха, јас. И кога дојде моментот да настапуваме, додека пеев една од песните, го видов, тој баш ми пишуваше на Facebook. Му покажав среден прст, се ако смеам да кажам. Добро, се случува такви работи. Тоа беше тоа лудост. А
Како иде процесот на творење на вашите дела? Првим пишувате текст, па правите музика, најзмениш и да тие два процеси? Објасни повеќе околу тоа. Па прво ја правиме музиката. Не вметнуваме одма текст, не пишуваме ни ноти, значи просто со на-на-на, врстава мелодија и потоа го пишуваме текстот. Не сме музички текстот. Образовани, така? Па да, не сме музички Мислам образовани. Мислам дека тоа е најбитното за еден рок бенд, а не музички образован, пошто инако не би бил рок бенд. Секој бенд почна од некаква си гаража, така да. Тоа е тоа. Никој нема завршено музичко, вишо, нижо, средно. Меѓутоа, вашиот музички сенс и вашиот музички стул се гледа многу добро, тоа и нашите гледачи ќе го видат после, кога ќе опуштиме вашиот спот. Хвала. Кога ќе ги видите сите бендови што творат во нашава сцена што си имаме, кога ќе се споредите со другите, што е тоа кај вас што ве прави да бидете поразлични? Што е тоа кај вас што може да се доживе и стрикно само кај вас? На вашите концерти, во вашите песни, која е поентата на Freak Unique? Кон каде цели Freak Unique? Па, ајде, ако сакаш. Па, ја мислам дека е се до комуникацијата помеѓу нас. Значи, ние си создадовме некаков си наш јазик во бендот. И поентата ни е да можеме тој јазик да го споделиме со сите кои што не слушаат најнормално. И со тој јазик ние не само што имаме некаква порака да кажеме, туку чувствуваме, сакаме тоа чувство да влезе и кај тие што го слушаат тоа што да го правиме. Така да, главната поента е името Freak Unique и нашите чудни гледишта во животот што сме ги поминале до сега, најлудите деца од секоја оделенија. Тоа сега се одразува во уметничка цел, например. Ние што сме поминале толку многу време, го изразуваме со некакви си искуства и ти искуства ги прикажуваме во песната и нормална. А дали некогаш би се случило да ви дојде состојба на депресија? Вие постоите релативно долго, години и пол, и да се осетите како може би сето тоа што го творите, сето тоа што го правите, што излага од вас, чисто да се одбива од еден зид и буквално да се осетите како да не се придонеле доволно во обштеството, као или пак обштеството да нема доволен сенс да ве слушне. Според мене сте еден од најпроспективните бендови во македонската музика. Еве кажувате сте имале проблеми со медиуми дека не сакаат воопшто ни да ве слушнат, а не па да ви ги стават вашите песни во радио. Што мислите, ќе се смени ли тоа некогаш кај нас? Па да го одговорам тоа прво прашање. Нема да зборам за сите конкретно, ќе кажам лично за мене. Значи јас сум имал таков момент. Си имам разочарано многу пати и се уште сум разочарано тоа што многу повеќе предност има водка и текила отколку некоја песна која што е многу поуметнички издржана, има некаква поезија во текстот, има некаква пријатна мелодија за слушање, а не некој кич, некој турбо фолк. Се сложувам. Сум многу против тоа. Конкретно со тебе. Каде се гледате за 10 години? Дали како луѓе што ќе баталат музиката и ќе работат некоја corporate jobs, дали луѓе што ќе се преселат како многу млади луѓе од држава, или дека ќе издржите машки сите и ќе останете тука уште 10 години, Freak Unique ќе стане 100 пати подобар бенд што е сега? Па, дај Боже да е ова последно, не знам. Се градиме. Се градиме уште, да. Дюсетно и тоа надоградување може би еден ден ќе биде нешто што ќе не изгради, ќе не направи многу подобар бенд. Кој што нели ќе можеме да допреме повторно таа публика. А да се откажеме, извини, а да се откажеме од музиката, тоа мислам дека нема никој да го направи. Секогаш ќе биде составен дел од нашиот живот. Така сме израснати, ние сите сме израснати со добра музика. Кои се вашите наредни планови? Дали можеби е во тек снимање на албум, дали имате можеби закажано некои свирки што треба се одвиваат во наредниот период? Моментално не, бидејќи нели сега испитна сесија. Имаме некои други обврски на страна од музиката, но имаме композиции кои што не ни се уште објавени. Ќе продолжиме од февруари да работиме на нив. Ќе викнеме женски вокал. Тоа ни е план да женско да ги пее песните, да видиме тоа што значи, што би било. Така да, тоа би било тоа. Дечки, фала многу што гостувавте во Утринска алтернатива. Ви пожелувам многу среќи, само успехи да издржите и да се видиме пак за 10 години тука. Ќе се гледаме, ние ќе се работуваме исто и во наредниот близок период. Фала на вас. И стварно сте многу добри, а за да докажеме колку се добри Freak Unique, за крајот на денешната емисија ќе го преслушаме нивниот спот на песната Коловоз,
кој што исто така го направиле само со идеја без никакви финансиски средства самите од себе, дјутро се опрект, тоа е најбитно. Ништо, најблагодарни сме на Тапанарот и на него. Значи, они снима, они монтира, така е. Све они значи, правеа. Вие гледавте Утринска алтернатива во рамките на Утринска на тема, продолжете и понатаму да останете на оваа телевизија, се гледаме на Арената Недела во исто време. Ова беа Фрики Ник, јас сум Димитар, се гледаме на Арената емисија. Ветрови ми шепотат ногта, последна ли е се прашувам, што чувствувам во тебе, каде сме ние нурнати, приказни во длабочина, удавени, болката ке последна, неке најплодна, најплодна. Ей, за мене ке постојам, ке чувствам.